Обвинителството за организиран криминал и корупција го истражува бегството на поранешниот премиер Никола Груевски. Обвинител веќе ги прибира доказите. Дали Груевски добил државна асистенција, колкумина придонеле за неговото бегство, се дел од прашањата за кои обвинителот бара прецизни одговори. Поттикнувањето на обвинителството за предистрагата по допрен глас се медиумските известувања и јавниот интерес. Во врска со настанот постојат основи на сомневање дека одредени службени лица, злоупотребувајќи ја својата службена положба и овластување, му овозможиле на осудениот нелегално да ја напушти Република Македонија. Какви биле комуникациите меѓу бегалецот Груевски и неговиот братучед, поранешниот шеф на тајната полиција Сашо Мијалков не сакаше да одговори и за евентуалната негова поврзаност за бегството на Груевски. Дали му помогнавте за бегството на Груевски? Овдека сме за друг настан. Ќе ве молам. Господине Мијалков, дали вие ќе се дадете во бегство и кога последен пат имавте комуникација со вашиот брат? Вакви тенденциозни прашања не се одговара. Пријатно, пријатно. Кога последен пат имавте? Наместо пред една недела да се јави во затворот во Шутка, поранешниот премиер ги искористи правните лекови за одложување на затворската казна, но и неснаодливоста на институциите за да се даде во бегство. Откако на Фејсбук согласи дека бара политички азил во Унгарија, МВР го бара со меѓународна потерница. Груевски недостапен за органите на прогонот и во дел од случаите му се суди во отсуство.